PMC, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. Rerun shit. I ain't playing. Идејата на изложбата беше всушност самиот автор Лукаш да направи нешто со цртежи кои што никогаш не би ги изложил, кои што според негово мислење се очајно лоши. Иако јас со тоа не се согласувам, нели, тој негов еден специфичен онаков арт брут, аутсайд арт сензибилитет. Така да, значи се неговата идеја беше да направи една интерактивна изложба. И тоа беше замислено на тој начин што еден куп на цртежи кои што ги работел изминативе неколку години. Повеќето наистина били скици, свои видни дневници, забележки, некаков критички коментар на разноразни ствари околу него, значи било да се работи за поп-арт, уметност и литература и слично. Значи сите тие цртежи беа ставени во агалот од галерискиот простор и публиката практично можеше, практично судот и беше препуштено публиката, таа можеше да одбира цртежи што ѝ се допаѓаат и да ги прикачува на ѕидот. Така да на самиот почеток на отварањето ѕидот беше празен, а кога изложбата беше затворена практично се беше покриен, прекриен, тоа може да се види позади мене, значи како еден своевиден мурал. Практично самата поставка на изложбата ја направи публиката и мислам дека тоа испадна она баш интересно. Освен нели самите цртежи имаше и музичка точка, значи беа викнати пријатели на Лукаш кој што направи еден джем сешен, една импровизирана свирка и сето тоа практично испадна како своевидна детска игра, нели само за возрасти, значи имаше концерт, луѓето се забавува прикачувајќи ги цртежите и мислам дека испадна на крај еден интересен, една невообичаена, неконвенционална изложба барем за нашите простори. Твореното графичко студио е еден алтернативен простор кој им овозможува нели на афибрирани на млади уметници да се представат. Значи и повеќе акцентот е фрлен на по-алтернативниот, по-невообичаениот израз и изминативе веќе колку 15 години колку што екзистира студиото, на вистина продефилира еден куп квалитетни уметници. Се разбира, значи фокусот не е ставен само на визуелните уметности, значи тука се одржувале еден куп свирки. Првите раните изданија на Десонанс, например, се одржува токму тука во овој простор. Имало исто така и свирки, значи Јаболка на даска свирале, не знам, еден куп европски бенд, грандкор бендови. Така да ово е творено не само значи за на класична академска уметност, туку е опфаќа и поширок распон, значи стрип, визуелни уметности, филм, видео, перформанси, театар, панел, дискусии и така натаму. PMC, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. Rerun shit. I ain't playing.